Претставата „Енци менци оделенци“ беше одиграна во Центарот за култура „Бели мугри“, во изведба на актерите од Центарот за култура „Ацо Шопов“ од Штип. Станува збор за претстава за деца и млади, авторски проект на Трајче Кацаров. Има еден временски интервал во животот на човекот воопшто кој што не се заборава и кој што претставува на некој начин и животен празник. Тоа е нешто што е како фатум или како сенка кој што е постојано со тебе. Ја мислам дека тоа се ученичките години. Има една, како се вика, еден стих од Бранко Радичевиќ кој вели дека од колебке па до гроба најболе су џачке доби, јас се извинувам што ова на српски го кажувам, но преводот е неадекватен на македонски, но навистина тие денови на школските денови, деновите на училиште кога се јавуваат првите познанија, првите познанства, првата љубов, првите сознайби за она што сме, каде сме, остануваат засекогаш како еден впечаток или место од каде што, или време од каде што се црпат најмногу инспирации, нема кај што ти дава најмногу инспирации, нешто каде творештвото го наоѓа својот извор. Еве и оваа моја книга „Енци менци оделенци“ најде извор токму во тоа пето оделение, токму во тие првични среќавања, првични игри, школски игри, школски тегоби и така натаму. Претставата изобилува со весела игра и сценска присутност, која дава за право на публиката да воспостави комуникација со актерите. Во претставата играат Ана Марковска, Тања Митева, Росана Бадева, Кристина Лазова, Соња Пилатова, Борче Манев, Стефан Михов, Јаков Трајанов и Трајче Јованов. Кореографијата е на Благој Џоџев, музика и музичка илустрација е на Ефимија Јованова. Претставата „Енци менци оделенци“ за прв пат сме на оваа сцена во Кочани и сметам дека публиката добро ја прими претставата и им ја пренесовме главната порака, а тоа е дека годините кои што ги поминуваат во училишните клупи се најубавите години кои што може да ги поминат и спомените кои што ги стекнуваат сега ќе ги памтат во текот на целиот свој живот. Па така и ние, сеќавајќи се на сите работи што сме ги правеле во пето, шесто оделение, дадовме сѐ од себе за да успееме сето тоа да го изведеме на сцена и да и се доближиме на публиката и се надевам дека им се допаднавме на сите што не гледале. Ние како актери бевме доста задоволни од нашата изведба и верувам дека и самата публика беше задоволна. А се надеваме дека во иднина ќе може да настапуваме и во други градови, за да можеме да докажеме пред сѐ ние како личности и како актери и да докажеме нашата способност. Гостувањето на претставата „Енци менци оделенци“ е резултат на соработката на Центарот за култура „Бели мугри“ со Штипскиот центар за култура. Воедно од Кочанскиот центар за култура го најавија прикажувањето на филмот „Исцелител“. Да ги поканам, еве, јавно сите да дојдат утре од 20 часот и во недела да ја погледат премиерно, да го погледат премиерно филмот „Исцелител“ на Ѓорче Ставревски, каде што наш сограѓанин ја игра главната улога, тоа е Благој Веселинов. Значи, билетите се во продажба, исто така граѓаните ја имаа можноста, нели, да ги купуваат и предвремено, така да нашата институција ја нуди можноста и порано да си обезбедиме свое место за гледање на филмот. Улогите во филмот ги играат Благој Веселинов, Анастас Тановски, Аксел Мехмет, Александар Михиќ, Мирослав Петковиќ, Диме Илиев и Симона Димковска. Сценариото, режијата и продукцијата се на Ѓорче Ставрески. Цената на влезницата за филмот изнесува 150 денари.